драги гледачи, добре дојдовте. Современиот живот е полн со нервози, рокови, фрустрации и барања. За многу луѓе, стресот е толку вообичаен што станува и нивен начин на живење, начин на живот кој никого не го поштедува од стресот. Но кога секојдневно сме изложени на стрес, вашето тело може да ја изгуби битката и да започне да страда од последиците. Па затоа ќе имате можност да дознаете нешто повеќе за стресот како нераскинлив дел од човековиот живот. Јас моментално се наоѓам во Гешталт центар Младен Костик, односно Аспекти Исток, каде ќе имам можност да позборувам со психолог, психотерапевт Радмила Манчевска, која помага да се чувствуваш добро и поубаво, која дава совети и секогаш блиску до тие на кои ми е потребна нивната поддршка. Пред се ви благодарам што сме денешни ваши гости. Благодарам на гостувањето и се надевам дека ќе се чувствувате исто пријатно, убаво и опуштено. Ви благодарам. Како што веќе споменав, ќе зборуваме денес за стресот како нераскинлив дел од човековиот живот. Хајде прво да објаснеме на гледачите што е тоа стрес. Така. Убаво најавивте дека стресот е нераскинлив дел од човековиот живот. Сушност тој ни е и потребен во многу ситуации, затоа што ни дава енергија, дополнителна сила да се соочиме со сите предизвици во животот. Затоа гледањето на стресот не секогаш е негативно. Постојано го гледаме во некоја негативна конотација. Меѓутоа, ако продолжи да делува во насока на нарушување на прилагоденоста, во насока на неадаптираност и психолошка и социјална, тогаш веќе станува збор за стрес кој што е негативен и стрес кој што е потребно да се работи на него. Затоа кога зборуваме за стресот, ќе кажеме дека тоа представува соодветна реакција на организмот за да може да се соочи со одредени опасности и изненадни ситуации. Таа реакција на организмот може да биде телесна, емоционална и когнитивна реакција. Значи, тука се вклучени повеќе промени кои што се карактеристични и се насочени кон соочување на организмот со самата ситуација која што е, кажав, загрозувачка и опасна. Така, обично човек во текот на својот живот, при извршувањето на дејноста или во комуникација со други луѓе, секогаш е соочен со можноста да биде подложен на стрес. Зошто? Кои се причините? Така, уште на почетокот кажав дека постојано во секојдневното живење ние се соочуваме со одредени предизвици, со одредени проблеми, соочувајќи се со сите тие предизвици, ние всушност со нив се соочуваме преку стресот. Интензитетот на стресот може да биде различен во зависност и од проблемите, во зависност од предизвиците во кои што ние навлегуваме. И затоа карактеристично е што тука се создава една реакција: бори се или бегај. Значи, таа реакција е проследена преку телесни промени, кажав, преку емоционални промени, когнитивни промени. Телесните промени најчесто се манифестираат преку физиолошки промени, значи карактеристично е зголемено срцебиење, карактеристично е забрзано дишење, карактеристично е малку тресање, карактеристично е лачење на ендорфин кој што овозможува намалување на болката, карактеристично е промена на крвотокот и така натаму. Сето тоа овозможува подготовка на организмот за да може да се соочи со опасната ситуација. Значи, сепак стресот има своја и подготвителна функција и одбранбена функција. Меѓутоа, ако продолжи тоа малку подолго време да трае, значи веќе опасната ситуација поминала, меѓутоа вознемиреноста продолжуваат тие телесни промени, продолжува уплашеноста, стравот, продолжува вознемиреноста. Тука се надоврзуваат и одредени когнитивни промени поврзани со ниската самодоверба, поврзани со, да кажеме, проблеми во внимание, проблеми во концентрација. Сето тоа условува веќе една посложена и покомплексна состојба на стрес на која што треба да се интервенира.
Така. Дали постојат повеќе скали на стресни настани со кои се мери нивото на стрес? Така. Доживувањето на стресот е сепак субјективно. Субјективно е затоа што секоја личност има свое индивидуално искуство, има своја генетска поставеност и наследност и на некој начин различно, секоја личност различно реагира на стресот. Самото искуство овозможува полесно справување со одредени стресни ситуации за разлика од личности кои што не биле во некои стресни ситуации, посебно кога станува збор за успешно надминување на одредени стресни ситуации. Но сепак генерално можеме да кажеме дека појаки, поинтензивни стресови се стресови поврзани со губење на работно место, стресови поврзани со губење на блиска личност, значајна личност, стресови поврзани со значајни промени во животот, животни промени, селење во друго место на живење и така натаму. И сега карактеристично е што јас кажав не секогаш стресот е лош. Значи имаме еустрес и дистрес, значи стрес кој што е пријатен. Стрес може да биде, да кажеме, добивање на лото. Стрес може да биде изведување на свадбена церемонија, значи влегување во брачни води. Значи тие се и покрај тоа што се пријатни стресови, сепак се стресови за кои што е потребно адаптирање, соодветно адаптирање на организмот во средината во која што се наоѓа. И затоа кога велиме нели кои се поинтензивни, повисоки нивоа на стрес, има некои кои што можеме да кажеме дека се појаки, како што е да кажеме сексуалното малтретирање, насилство, што секако предизвикува висок стрес, а понатака може доколку не се надмине, може да предизвика посттравматско стресно расстройство, кое што е сепак комплексна состојба на организмот за кој што е потребна интервенција. Но во секој случај, нели, степенувањето во голем степен зависи од субјективното доживување и искуство на самата личност. Кога сме под постојан стрес, како тоа влијае врз нас? Така. Кажав дека имаме ситуации кои што бараат од нас брзо интервенирање. Тие ситуации кои што бараат брзо реагирање, брзо интервенирање, значи тука се тие ситуации каде што се вели бегај или брани се. Значи тука се тие телесни промени кои што се јавуваат и личноста на некој начин или организмот се спрема да се соочи со самата ситуација. Кога ќе помине самата ситуација, потребно е време од прилика од 1 час за да се стабилизира, за да тие телесни или физиолошки промени полека се стабилизираат. Значи ако во почетокот се активира симпатичкиот нервен систем, потоа со активирање на парасимпатичкиот нервен систем во оној физиолошки дел, ако зборуваме поврзан со стресот, е потребно од прилика 1 сат да се стабилизира самиот организам. И тогаш тоа е во ред и тоа е адекватно справување. Меѓутоа и претходно спомнав дека не е адекватно доколку продолжи таа вознемиреност, доколку продолжи да функционира симпатичкиот нервен систем, значи целата таа вознемиреност, забрзана работа на срцето, забрзано дишење, јавување нели на одредени емоционални промени, страв, неизвестност и така натаму, кои што резултираат кон јавување на нешто друго. Така, постојат 3 фази на стресот: фазата на аларм, фаза на отпор и фаза на исцрпеност. Ди објаснаме подетално на гледачите така, што тоа станува според теоретичарот Ханс Сели, укажува дека стресот минува низ тие нели 3 фази. Првата фаза на аларм е фаза во која што станува збор за шок за самиот организам, значи на некој начин тука се активираат тие физиолошки потенцијали на личноста, тука веќе се јавуваат тие промени, телесни промени, во кои што организмот се спрема за соодветно и адекватно справување со стресот. Да кажеме, може да се случи на студентите да им биде кажано дека испитот ќе го полагаат за 2 дена, а требало да го полагаат, да кажеме, за после 1-2 недели. Значи кај нив ќе се јави една физиолошка реакција што сега да правам,
Значи, тука во одредени случаи може да се јави дури и негирање, јас нема да успеам, јас нема што да одам на испит, јас подобро да не одам и така натаму. Меѓутоа, после тоа веќе стапува онаа фаза на отпор, каде што личноста се прилагодува, значи бара начини, бара решенија, бара постапки за да може да се справи со самата изненадна или опасна ситуација. И сега, доколку таа ситуација трае подолго време, доколку таа борба трае подолго време, велиме во фазата на аларм имаме активирање на сите физиолошки потенцијали кај личноста. Значи, доколку подолго време личноста е под одредена напнатост, вознемирено, значи стресна ситуација, тогаш на крајот настанува таа третата фаза на исцрпеност. И чести се ситуациите во кои што имаме семејства каде што имало болна личност, нели, каде што таа личност била негувана од страна на блиските членови на семејството и кога личноста ќе оздрави, кога се ќе помине, може да се случи оние кои што ја негувале, оние кои што биле покрај незе да западнат во одредена друга ситуација на истоштеност, па потоа да се јават одредени заболувања кои што се карактеристични на самата стресна ситуација, затоа што самиот стрес ја намалува отпорноста на организмот. Штом ја намалува отпорноста на организмот, веќе организмот не може да се брани од одредени, да кажеме, вирусни заболувања, па не дај Боже и покомплексни заболувања. Дали стресот може да биде силен и долготраен? Може да биде силен, зависно од стресорот. Значи, односно зависно од оној кој што е причинител на стресот. Значи, ние станува збор за силен стрес кога некој ќе каже дека изгубил некоја, ќе слушне дека изгубил некоја блиска личност. Станува збор за силен стрес кога станува збор за одредени природни катастрофи, непогоди, станува збор за силен стрес за одредени, нели, трауматски искуства кои што секако оставаат одредени траги, до одредени стресови кои што се поврзани со некои секојдневни, да кажеме, случувања. Стрес да не го испуштиме автобусот, стрес за нешто друго. Значи, тие се мали стресови со мал интензитет, меѓутоа се секојдневни, може да бидат секојдневни. Стрес да не задоснеме, па што ако задоснам на работа, стрес дали ќе успееме да ги завршиме сите обврски кои што ни се значајни и битни. Значи, тие се мали стресови со мал интензитет, за разлика од некои посилни интензивни стресови. А кои се вообичаените реакции на стресот? Веќе Така, кажавме вообичаените реакции кои се. Последиците? Последиците може да бидат различни. Значи, кога станува збор за соочување со стресни ситуации кои што се краткотрајни, значи, или стресори кои што причинители на стресот не се некои посебно значајни, тогаш последиците скоро и да ги нема. Кога ќе се надмине, нели, стресната ситуација, се надминува сето тоа. Меѓутоа, кога станува збор за стресори каде што имаме, да кажеме, губење на значајни личности во нашиот живот, за значајни работи во нашиот живот, стресори каде што едноставно личноста не може да се соочи, значи продолжува да делува стресната ситуација, тогаш веќе имаме и одредени последици од самиот стрес. Значи, веќе ќе се јават тука се одредени анксиозни состојби во кои што анксиозни растројства, каде што веќе имаме пореметување на спиењето, каде што имаме постојана и континуирана вознемиреност, каде што може да се јават одредени психосоматски заболувања или соматоформни заболувања кои што се поврзани во денешно време често ги имаме. Значи, нарушување на функцијата на кардиоваскуларниот систем, значи тука имаме проблеми со срце, проблеми со крвен притисок, проблеми со диабетис, па имаме проблеми каде што често може да се јави чувство на гушење, стегање во градите, понатака може да се јават вртоглавици, главоболки, значи многу симптоми кои што укажуваат дека стресот се уште е присутен, се уште не е надминат, односно ја менува формата преку одредени симптоми кои што организмот укажува дека е потребно да се промени нешто во начинот на реагирање или пак однесување.
Како се однесува личноста која е склона на тој постојан стрес? Како ние треба да се однесуваме со неја за да ја помогнеме? Многу е значајно доколку согледаме дека одредена личност се чувствува дека е под стрес, да и дадеме одредена поддршка. Самата поддршка дава чувство на сигурност, чувство мало на безбедност, кое што е многу значајно за личноста која што е под стрес, за се со цел за да може да ги прииспита собствените сили, собствените капацитети. Често пати луѓето си создаваат стреси од собствените очекувања, да кажеме. Поставуваат премногу високи цели, премногу високи очекувања од самите себе си, од другите луѓе. Се ставаат под стрес кога очекуваат некој друг да се промени за сметка на тоа што тие можат да променат кај себе си. Значи, прво и значајно е поддршката, второ разговорот со таа личност, која што секако дека доколку се согласи за да може да разговара со некоја блиска личност е многу значајно. Понатака доколку има потреба да се интервенира подлабоко, сепак се препорачува и одредена психотерапевска интервенција, меѓутоа сето тоа зависи од нивото на стрес, од доживувањето на стрес, од доживувањето на ситуацијата во која што е самата личност. Како да се справиме ние со стресот? Па постојат различни стратегии во однос на справување на стресот, кои што луѓето ги користат во зависност од нивните капацитети, нивните способности, искуства и знаења. Една од најадекватните стратегии е стратегијата која што е насочена кон отстранување на стресорот. Значи, која што е многу значајна. Значи, тука можеме да бидеме насочени кон надворешноста, ако веќе стресорот е во надворешноста, да вложиме поголема енергија, да го промениме пристапот кон самиот проблем. Ако претходно сме се однесувале вака и не сме успеале да постигнеме нешто, тогаш применуваме некоја друга стратегија, малку поразлична, за да би можеле да успееме. Понатака може да биде и промена на собствените аспирации. Ако имаме одредени аспирации малку повисоки кои што се основа да се чувствуваме стресно, значи аспирациите не ни се во согласност со нашите способности, вештини, можности, тогаш е потребно да ги промениме. Или промена и учење на одредени вештини. Да кажеме, ако имаме личности кои што постојано доживуваат стрес поради тоа што се на работно место каде што треба да комуницираат, значи потребно е да ги доусовршат вештините на комуникација, со што ќе го намалат собствениот стрес кој што може секојдневно да го доживуваат. Значи различни начини, сепак тие начини, таа прва стратегија е многу битна, таа е ние велиме реалистичен пристап кон самиот стрес, кон соочување на стресот. Понатаму имаме и друга стратегија. Втората стратегија е насочена кон емоциите. Значи, доколку ние не сме во можност да промениме нешто што е поврзано со надворешниот стресор, нити можеме да се промениме ние самите себе си, многу е битно да ја прифатиме ситуацијата таква каква што е, меѓутоа да ја погледнеме од еден друг агол, од една друга перспектива. Ако некоја личност не може да се помири со тоа што треба да останува подолго време на работно место и тоа и причинува стресна ситуација, да изнајде начини на кои што останувањето после работното време ќе значи нешто значајно во низиниот живот. Значи, едноставно перцепирање на стресната ситуација малку на еден поинаков начин. Тоа е една од исто така значајна стратегија, може би малку поинаква, но сепак може да ни помогне. Исто така, доживувањето на неуспех, значи често студентите можат да западнат во одредено разочарување кога станува збор за полагање на испити. Значи, не значи
дека губењето или неположувањето на испит значи крај на светот, или да кажеме младите кога раскинуваат одредени врски, па често тоа значи за нив стресна ситуација, губење на личноста која што ја сакам, не значи дека е крај на светот, значи перцепирање на себе си малку на еден поинаков начин и утешување дека сепак има, значи тука веќе е користење на одредени одбранбени механизми кои што може да ни помогнат да ја намалиме стресната состојба во која што се наоѓаме, но се уште тука со тој начин на реагирање не го отстрануваме стресорот, односно причинителот, но сепак се значени во одреден степен затоа што ја одржуваат барем до одреден степен, ја нормализираат состојбата во која што личноста се наоѓа и со тоа го нормализираат доживувањето, односно стресното доживување го намалуваат. И она третата стратегија која што значи избегнување на одредени стресни ситуации. Сега тоа избегнување не секогаш се препорачува, меѓутоа некогаш се препорачува. Например, зависно ситуациите какви се. Ако некоја личност постојано ве нервира, чувствувате напнатост, чувствувате вознемиреност, меѓутоа сте пробале стратегија да кажеме да промените комуникација или можеби не сте во можност нешто да промените, тогаш е најдобро доколку имате можности да избегнете такви ситуации, меѓутоа доколку има можности. Понекогаш е значајно и да се личноста спротистави во тие ситуации, затоа што ваквото избегнување пак значи нешто друго, не соочување со реалноста. Меѓутоа, во одредени ситуации, краткорочни ситуации, сепак може да овозможи известно релаксирање и попуштање на стресната ситуација. Така, кои се погрешните начини за справување на стресот? Така, едни од нив ги испомнав, значи посебно кога станува збор за нереагирање, односно не правење ништо или избегнување на нешто. Значи, ако ние станува збор за нешто што е значајно, ние постојано го избегнуваме, тогаш не сме ја решиле ситуацијата. Моментално може би сме го намалиле доживувањето, стресното доживување, меѓутоа стресот останува. И затоа се препорачува пред се насочување кон отстранување на причинителот на стресот. Тоа е нешто што е најпрепорачливо. Исто така, неадекватно е не секогаш користење на одбранбени механизми, затоа што и тие некогаш ни користат да кажеме да ни помагаат во намалување на стресот, меѓутоа не секогаш се значени за отстранување на стресот. Значи за моментално да, меѓутоа за трајно решавање на стресот не се препорачуваат. Затоа што обично се случува често, ајде примери да кажеме во секојдневниот живот, кога млади, да кажеме, девојка и дечко, и тука ќе настане раскинување на врската, едно од начините, првите реакции во кои што ќе се утеши личноста која што е напуштена, ќе каже: па што се тој замислува, не е тој нешто посебно, што мисли дека јас ќе го молам, дека постојано ќе идам, па ништо не е значаен, не е битен. Значи, една одбранбена реакција во која што ја намалува значајноста на она што го има, кој што во почетокот може да влие ефикасно. Меѓутоа, понатака со текот на времето, сепак нема да го реши проблемот. Исто така е, да кажеме, и со некое работно место или намалување, да кажеме, на одредена работна позиција. Значи, имаме начини, тука се тие механизми, ние ги нарекуваме рационализација, во кои што и други одбранбени механизми, да не ги набројувам, повеќе се, со кои што личноста се брани. Значи, добри се за краткотрајно справување со вознемиреноста, меѓутоа не се препорачуваат кога станува збор за разрешување на ситуацијата во која што личноста е. Затоа што често стресот се јавува како резултат на неадаптирање, на неадекватно адаптирање на организмот во промените или во средината во која што
живее. Така, што ја препорачувате на нашите гледачи? Како тие да го контролираат својот стрес? Така, многу е битно да бидат во контакт со сопствените потреби. Многу е битно да си постават реални цели. Значи, зборувам за реални цели кои што се соодветни со способностите, вештините, барањата на средината во која што се наоѓаат, значи да не поставуваат нешто што е идеализирано и што не би можело овде да се кажеме да се оствари или примени. Значи, реалноста ни овозможува можност да доживееме успех на цели кои што се помали и да дојдеме до цели кои што се поголеми. Доколку веќе сме под стрес, многу е значајно да можеме да користиме одредени техники на релаксација. Тука ќе биде слушање на одредена музика, тука ќе биде медитација, посетување на јога, може да биде спортување, дури може да биде и промена на погледот или пристапот на ситуацијата на еден оптимистички начин во кој што зависно од вештините и способностите на личноста. Значи тоа се начини кои што би можеле до одреден степен нели да и помогнат на личноста да ја намали стресната состојба во која што се наоѓа, но доколку таа стресна состојба трае подолго време, доколку се чувствува немоќна, доколку веќе се јавуваат одредени симптоми поврзани со проблеми со спиење, значи континуирана вознемиреност, намалена ефикасност на работа или во училиште, намалена концентрација, внимание, проблеми во комуникација, тогаш веќе се препорачува и посетување на стручно лице. Така, а совет до гледачите за сето ова што го зборевме, да не се изложуваат толку многу на стрес, да запаметат што и како треба да не се изложуваат на стрес. Значи, потребно е добро планирање. Добро планирање на одредени постапки и одредени ситуации, поставување на реалистични цели и, да кажам, почитување на сопствените потреби. Не одење нешто надвор од себе, туку почитување на таа ние нарекуваме организмичка саморегулација. Накратко неколку работи кои што се значајни, поврзани со претходните. Така, ви благодарам пред се за одвоеното време и за вашето гостопримство. Ви посакувам пред се многу здравје и многу успешни проекти. Ви благодарам и на вас на гостувањето и на интересот еве да се дружиме на еден ваков начин. Така. Вие, драги гледачи, се надевам дека уживавте во овој прекрасен разговор и дознавте многу доста корисни совети. И не заборавајте, доколку вашиот живот го исполнувате со негативни работи, само така го скратувате животот. Се надевам дека добивте корисни совети и дека ќе ги запомните. И не ја заборавајте на сметката.